Една ноќ и друга, само една ноќ? Само една. Секогаш е само една. Таа што прави промена, таа што е друга, таа што е поинаква, таа што носи нешто ново, таа што носи нешто магично и различно. Од каде ги црпеше предизвиците за да го создадеш делото? Ја имам една техника, еве ја тајната на пишување. Јас трзам во моментот. Значи мора да е нешто или е внатрешно чувство, или е збор кој е фатен на движење, на минување, или е одредена сцена која сум ја видела. Тоа е тоа што ме фаќа, тоа е од местото од каде што се развива приказната. Таа потоа се врзува за мојот внатрешен свет, го прави амалгамот и така излегува резултатот, дали е тоа песна или расказ, во овој случај кратки раскази. И тоа се секогаш моменти кои за мене прават процеп во овој свет, прават процеп во оваа реалност и откриваат структурата, ткаењето на реалноста позади реалноста. Зошто треба да ја прочитаме „Една друга ноќ“? Точно заради тој момент на магија. Еве, јас ќе стојам и понатаму позади тоа. Тој момент на отварање на едно поинакво гледање на она што е секојдневие. Таа шанса да се види убавото, мистичното, различното, невообичаеното, магичното, волшебното во ова што го викаме сиво секојдневие и регуларно случување. Точно заради тоа. Јас се надевам дека тоа го доловува оваа светка.